Ова синоќа што го направивте како традиционална организација на жените и ова денес дефинитивно правите најубави моменти од оваа изборна кампања да бидат вашите традиционални активности, кои што сами по себе пуштат силна порака. Зошто ни е Струмица убава, зошто е прва, зошто е најдобра и зошто е најперспективна општина во држава. Се надевам дека денеска одевте по улиците и по булеварите во Струмица со дигнато чело, гордо, оти социјалдемократските во Струмица имат огромен допринос во она што значи денешна Струмица. После тоа доаѓаме ние мажите. Оти реално не не бива без вас. Никаде не не бива. Така да ви благодарам се што правивте. Овој марш знам дека го проследивте со дистрибуција и на Белата книга, која што е доказ за се заедно што имаме сработено, но истовремено е и силна гаранција за каква иднина не очекува на сите нас. Вие покрај дами, голем дел од вас сте и мајки. Со вашиот допринос во нашето општество, сите даваме силна гаранција за добра иднина и на нашите деца и на нашите внуци. Се надевам дека во иднина ќе продолжиме апсолутно позитивно, апсолутно добронамерно, апсолутно со љубов кон нашата Струмица и нашата Македонија. Нека ви е среќен 8 март на сите и да сте ми живи и здрави.